Шокантно големи разлики има во платите во министерствата од една и агенциите од друга страна, вели последниот извештај на Државниот завод за ревизија. Според ревизорите, платите во министерствата се за повеќе од 50% пониски од оние во регулаторните тела, што го разбива митот дека министерствата се тие каде најдобро се живее. Во агенциите пари за плати има до плафон. Најниски плати според ревизорите се исплаќаат во министерствата, а највисоки во регулаторните тела. Комисии за хартија од вредност, регулаторна комисија за енергетика и агенција за аудио и аудиовизуелни услуги. Според извештајот кај државен советник, разликата се движи од 69 па до 108 милијади денари. Односно, кај министерствата платата на државните советници е за 37% помала во однос на највисоката плата за исто ниво во другите институции. Кај раководител на сектор, разликата се движи од 67 милијади до 125 милијади денари во агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги. Кај помошник раководител на сектор, разликата се движи од 59.000 денари во министерствата до 110.000 денари во АВМУ, додека помеѓу раководител на оделение, разликата се движи од 53.000 до 100.000 денари. Со ревизијата се обфатени платите и додатоците на плати на административните службеници за период од 2021 до 2023 година во 14 министерства и 22 институции. Вакви разлики има и кај другите категории вработени. А ревизијата утврди дека владее хаос, бидејќи во рамките на една институција за исто работно место се исплаќа различен износ. Освен ова, спорна е исплатата на додатоци за плата, каде исто така има огромни разлики.